секој граѓанин кој ќе се обрати до Народниот правобранител или Народниот правобранител подопрен глас, ќе има сознание дека во управна постапка од орган на управа се загрозени или повредени правата, Народниот правобранител ќе постапува, ќе отвори постапка и соодветно ќе реагира во рамките на надлежностите што ги има. Без пардон према било кој носител на јавна функција или вработен во орган на управа или единица на локална самоуправа или други органи и организации кои вршат овластување. Значи, Народниот правобранител нема да има амнестија према ниту еден припадник на орган на управа или носител на јавна функција. Напротив, должноста наша да ги штитиме правата и слободите на граѓаните. Господине Зибери, оваа година треба да се одржи попис и локални избори. Очекувате ли зголемен број представки за нарушување на правата на граѓаните во врска со овие настани? Очекувам да дека граѓаните кои евентуално ќе сметат дека им се повредени правата, да се обратат до Народниот правобранител. Ние ќе ги следиме будно овие настани и Народниот правобранител има искуство следење на избори поготово и навремено реагира. Што се однесува до пописот, тоа е процес кој трае најмалку 15 дена и граѓаните ќе имат време и простор доколку сметаат дека нивните законски права се повредени, Народниот правобранител е адресата каде што може да се обратат.